вие сте со уште едно најново издание на Естрада Плус. Што е најново кај битолската група Милениум? Секако тие на големо се подготвуваат за нивната прва австралиска турнеја. При гостувањето на Влатко и Стевче тука во ЕМ Продукција открија како течат нивните подготовки, како и репертоарот на македонска музика кој што го припремаат за тамошната публика. Неколнија мајко, печалбата, ниту земјата печалбарската. Битолската група Милениум веќе е при крај со своите подготовки за престојната прва австралиска турнеја. При гостувањето на Влатко и Стевче, членови од групата во ЕМ Продукција, истакнаа дека речиси е сѐ спремно за нивно заминување и настап пред македонците во оваа земја. Па, подготовките забрзано течат. Така. Веќе се припрема, ако може да кажам, репертоарот за таму, нели? Така. А во постојана комуникација сме и со Ефто, затоа што ова е заедничка турнеја со Ефто Пупиновски. И уште одма да упатам, еве, на покана до нашинците во Австралија да присуствуваат на нашите концерти, затоа што мислиме дека, односно, ветуваме дека ќе бидат навистина добри. Како што истакнуваат двајцата, пред сѐ на нивниот репертоар ќе се најде исклучиво македонската песна, но и она што ќе биде побарано од нив. Репертоарот ќе биде македонска музика, исклучиво застапена македонската музика, од тие изворни македонски песни, ора да речам, па до она што сега е моментално ново, што се слуша. Според планираното, на почетокот ќе следува концертен дел каде ќе има настапи со свои песни, а потоа ќе следат песни од богатата музичка ризница. Турнејата започнува од 2 октомври, па ќе трае цел месец. Неколнија мајко, печалбата, ниту земјата печалбарската.